Фотографија на германската канцеларка Ангела Меркел од пред 7 години, направена при посета на меѓународната изложба за авиација во Берлин на моделот Airbus A350, деновиве е злоупотребена за манипулативен текст кој се шири на Facebook, за да прикаже наводно масовно труење, запрашување од воздух, познато како chemtrails. На некои од прикачените фотографии се гледаат авиони и трагите од кондензација на издувните гасови од млазните мотори, кои се оставаат во воздухот, како и фотографии со буриња кои наводно се внатрешност на кемтрейл авион. На една од нив ја има и германската канцеларка Меркел. Сето ова е претставено како доказен материјал дека авионите испуштаат опасни хемикалии со кои од воздух се труе населението, па затоа постот сугерира да се забранат авионски прелети, со што ќе се реши проблемот со опасниот вирус. Во овој манипулативен пост, комбиниран со колаж од неколку фотографии, се тврди: со забрана на летови над нашето небо би се решила короната за 14 дена. Ова, се разбира, не е точно. Ваквите тврдења се податливи за манипулации и сеење паника кај граѓаните, но тие немаат никаква научна поткрепа. Истражувачите од Американскиот универзитет Харвард, кои проучувале вакви заговорнички теории, не нашле ниту еден веродостоен доказ дека кемтрейлс постои. Специјализираната веб страна Aero.de во напис кој се однесува на прототипот Airbus A350, кој што го посети Меркел, објаснува дека бурињата се резервоари за баласт кои се користат во текот на пробните летови и воопшто не содржат никакви хемикалии, туку симулирале патници на некои рани тест летови во втората половина на минатиот век. Така што, прикажаните фотографии во постот немаат ама баш никаква врска со некакво воздушно масовно труење, ниту пак со корона пандемијата, а во конкретниот случај тие се искористени за манипулирање на јавноста. Ваквите тврдења не само што се погрешни, туку се и опасни. Да се пласираат вакви невистини во ситуација кога пандемијата зема замав, а во болниците буквално се моли за кревет и секојдневно битката со COVID-19 ја губат по над 30 луѓе, е крајно неодговорно, па дури и нечовечно. Дознајте повеќе на вебсајтот на Критинк.